Јас како директор на Царинската управа на Република Македонија денес имав чест да на покана на Универзитетот Гоци Делчев да одржам предавање на економскиот факултет за надлежностите и организираноста на самата Царинска управа и секако да ги презентираме и резултатите во изминатата 2017 година. И она што беше најважно, да подпишеме меморандум за соработка меѓу Царинската управа и Универзитетот Гоце Делчев, како би овозможиле на студентите да имаат практична настава во самата Царинска управа и секако она што и за нас сметаме дека ќе биде добивка, а тоа е научно-истражувачка дејност во склоп на царинското и акцизното законодавство. Колку еве студенти ќе бидат опфатени во таа практична настава? Во таа практична настава колку ќе бидат опфатени зависи од меѓусебен договор помеѓу самите факултети и Царинската управа. Ние како Царинска управа ќе излеземе во пресет што поголем број на студенти да имаат прилика да се запознаат со работата на Царинската управа и со начинот на функционирање. Со самото подпишување на меморандумот ние сме отворени за соработка. Еве, почитувани медиуми, имаме убава прилика да бидеме денеска со директорот на Царинската управа на Република Македонија во нашиот универзитет Гоце Делчев во Штип и да подпишеме меморандум за соработка во насока на тоа да знаењата кои се генерираат на универзитетот бидат имплементирани во органите на државната управа и она што значи живење на граѓаните во Република Македонија од една страна, а од друга страна секако и нашите студенти да имаат можност каде да обавуваат својата пракса во поглед на нивните знаења пред се од Економскиот факултет во Штип. Се надам дека оваа соработка ќе има успех во иднината која доаѓа. Мислам дека студентите од неа ќе имаат добри резултати во нивната практична способеност за да можат утре како готови да кажеме луѓе бидат активно вклучени во нормалното живење на државата и во работењето во системот на јавните да кажеме органи на државата Република Македонија.